во нервозна и на моменти тезнична атмосфера помина денешното продолжение на судскиот процес наречен Таргет тврдина, на кое по трет пат во континуитет сведочеше свиркашот Ѓорги Лазаревски. Прашањата кои беа поставувани Лазаревски, како од адвокатите, така и од самиот Сашо Мјалков, беа во насока на отфрлање или барем намалување на вината за масовното преслушување. Но Лазаревски, а по поставено прашање од Сашо Мјалков, кажа дека лично тој во 2008 го внеде неговиот тогашен директор во просторијата каде што се вршеле преслушувањата. Се работи за просторија во која пристап имал неговиот непосреден претпоставен Небоше Стајковиќ, началникот Горан Груевски и уште сумбина маркирачи. Сведок Лазаревски рече дека неговото професионално назадување зависело исклучиво од Горан Груевски, а дека напредувањето дошло поради добро завршена работа, односно по извршен увид од представници на Европска комисија кои се интересира за имплементација на граничните системи. Мобинко доаѓаше директно од Горан Груевски. На секоја средба, случајна или намерна, тој ми нагласуваше дека не е среќен што работам во петтата управа. Груевски ме обвинуваше за работи кои се случиле многу порано, односно за работи за кои ниту сум влијал или не сум можел ни да учествувам. Свиркашот Лазаревски, кој неодамна е вратен на работа во Министерството за внатрешни работи, рече дека во 2015 година го слушнал терминот Тутин и од тогаш се присетил дека тој псевдоним го слушнал уште во далечната 2008 година, а дека тој се однесувал на тогашниот министер Милјана Киевски. За Сашо Мјалков остана нејасно дали Лазаревски го знаел псевдонимот или пак бројот под кој бил заведен Јана Киевски. Уште во 2010 година се прислушува актуелни министри. Му реков на Дзвонко Костовски дека тоа треба да го провери, а тој ми рече дека не само што е точно, туку дека нема некој кој не е прислушуван. Сведокот Лазаревски потврди дека негова и цел на Костовски била да го пробијат системот на новата опрема и од него за промена да почнат да вадат и аудио снимки. Како што стојат работите, Лазаревски ќе мора да дојде барем уште најмалку на едно судење, а по него на распит ќе биде повикан и свиркашот Костовски. Инаку предметот Таргет тврди, но се Сашо Мјалков, обвинети неговиот шеф на кабинет Тони Јакимовски, екс-министерката Гордана Јанкуловска, бегалците Горан Груевски и Никола Бошковски, Владимир Варелов и уште петмина други вработени во управата за безбедност и контраразузнавање.